Хелло! Како сте? Јас тргнав добро со пивото. Сега иде JS делот. Така да ќе видиме како ќе си поминеме. Да се представам кој сум јас, шо сум јас. Professional мемелопер. Head of Development у Сорсико Македонија. Кодирам од предходниот век, што значи дека имам 2 милениума искуство. Обожавам програмирање, обожавам програмери. Со C-Sharp се знаеме многу добро, многу одамна, а со JavaScript имаме онаа што Facebook би рекол it's complicated relationship. Да, нема многу слайдови, прилично сум мрзлив, поголем дел од апликацијата ќе биде live coding, дали ќе биде 5 минути или 3 сати, не знам. Нема многу слайдови и углавном се ме миња. Значи, што е функционално програмирање? Една дефиниција за функционално програмирање е дека програмерска техника која ги комбинира флексибилноста и моќта на абстрактната математика со јасноста на абстрактната математика. Оваа е една од дефинициите која технички е точна. Што е монад? Знае некој што е монад? Чути таму. Да. Една од дефинициите е монад е моноид во категорија на ендофунктори. Мислам, што не е јасно тук. Или нешто вакво. Горниот дел е доказот на Бертранд Расел дека 1 плюс 1 е равно на 2. А долното е нешто што реално се користи во програмирањето и се вика ламда комбинатор. Може да сте слушнале за ламда комбинатор, може да сте слушнале за сайт што се вика ламда комбинатор. Ово е ламда комбинаторот и гледате како јасно изгледа. Let's not do that. Значи, функционалното функцијското програмирање го нема аждерот тука, иначе ќе ми се фрлеше одма дека правилно е да се каже дека е функцијско програмирање не функционално. И во право е, на англиски е functional programming, значи функцијско програмирање не функционално. Секое програмирање се надевам што го работите е функционално. Ако не е функционално, куа ќе ви се кача на глава. Како и да е. Значи, тука сакам да покажеме малце основи од функцијското програмирање, како да почнеме со тоа. Многу има луѓе кои страшно се палат на функцијско програмирање и се математичари. И нив овој дел, интуитивната јасност на абстрактната математика не му е проблем. Јас обожавам математика. Многу сакам абстрактна математика. Јасно ми е дека не сите се фрикови ко мене. Сите си се фрикови на нивен собствен начин. Така да, Haskell е, например, многу убав јазик, што за да го работите, помага ако имате случајно докторат математика. Има тука некој докторат математика? Јас немам. Така да, ќе си примерите што ќе ги куцаме во JavaScript. И топло се надевам дека никој ништо нема да научи од оваа презентација, пошто сите работи што ќе ги кажам, ќе ги знаете. Значи, што е функционално програмирање? Дефиниција по веко, функцијско програмирање е програмирање кое користи функции. That's it. И се, обично има некои принципи тука што се кажува што треба да содржи еден јазик или една техника на работа за да кажеме дека е функцијска. Јас ќе го сведам тоа на едно правило, вкупно едно, и на две препораки. Значи, правилото прво е функциите треба да бидат first class citizens. Ќе објасниме што значи тоа. Треба да се еднакви во рамките на јазикот, да не се некако посебни. И децет, ако го имаме тоа, тогаш треба да сакаме да правиме вредности кои се immutable, кои не можеме да ги менуваме, и да имаме функции кои што се pure. Ќе објасниме и што значи immutable и што значи pure. Ама, како прво, што значи да имаме функции од прв ред? First class function. Значи, тоа значи дека треба да имаме поддршка за дека и сваќање, дека функциите не се ништо посебно освен вредности. Како што можеме да имаме вредност 3, можеме да имаме вредност функција што множи некој број со 2.
Тоа значи дека на функциите можеме да ги задаваме на вредности. Можеме да ги задаваме на други вредности. Функциите може да бидат параметри на функции, нормално. Функциите може да бидат повратни вредности на функции. И функциите може да бидат секако повикани. Спомнав дека значи, функциите може да бидат параметри, може да бидат вредности кои се враќаат. И тука е делот каде што повечето луѓе мозокот му прави бум. Она, чекај. Тоа се така наречените higher order функции. Тоа се значи функции кои што примаат како параметар функции и враќаат како резултат функции. Она. Во функцијското програмирање значи многу често имаме реченица каде од 10 збора, кај што секој од тие 10 збора е функција. Например, една функција таква би била комбайн функција, која би примала две функции како параметар и би врачала резултат функција, која ќе го врати резултатот кога би била повикана, како тие две функции да бидат суксесивно повикани. Да, во таа реченица секој втор збор беше функција, другите беа сврзници. Ама, многу е згодно за работа. И, например, знае тука некој C-Sharp? Користи C-Sharp? По некој знае. Знае некој JavaScript? Не. Така да, во C-Sharp имаме една функција што ја викаме Select, во JavaScript имаме една функција што ја викаме Map. Ги користил некој некад? Да. Како што реков, се надевам дека ништо нема да научите од презентацијата. Значи, тие функции се истата функција, само што сакаме различно да ги викаме, пошто се различни јазици. Исто така имаме where, односно filter, имаме reduce, односно aggregate, имаме select many, односно flat map. Едно чудо. Тоа се значи функции кои како параметри свој примаат функции. И тие се многу згодни и многу корисни за работа. Значи, тоа е единствениот принцип што јас викам дека треба да е исполнет, за да можеме ние да размислуваме на функцијски начин. Функциите да бидат вредности. Самото тоа, под самата дефиниција на функциите се вредности, повлекува постоење на вакви функции од повисок ред. Што значи Object Immutability? Значи, ова веќе не е нешто што мора да го имаме, е нешто што сакаме да го имаме. Immutability, да не ни се мутираат објектите. Тоа значи едноставно, не ги менувајте вредностите. Ако една вредност знаеме дека не се менува и не може да се смене, дали знаеме која е вредноста? Да, таа што и е. Не може да биде некоја друга. И тоа автоматски добиваме дека нашиот state management е многу потривијален. Ако нешто не може да се смене, онда знаеме кога ќе се смене. Никој пат. Значи имаме предвидливост, имаме тестабилност автоматска, не зависеме и имаме нормално debugging experience е ненормално подобар ако знаеме кои вредности каде одат. И втората е purity. Звуча како нешто религиозно, ама во основа е многу едноставно. Значи функциите треба да не си ги менуваат параметрите што ги добиваат. Ако нешто ви го дадат, тоа ви го дават за го користите. Поради тоа што ќе ви го дадат, ќе биде immutable. Не треба да го менувате. Значи, ако с функцијата сака нешто да направи, треба да генерира нова вредност. И тоа автоматски значи дека не смееме да користиме глобални вредности. Пошто глобалната вредност е нешто што постое, ама никој не ни го дал нас. Не, тоа значи дека една функција треба да ги искористи само и само параметрите. И како последица од тоа значи дека една функција, ако ја повикаме три пати со истите параметри, ќе ни даде три пати ист резултат. Не. Ако некој од вас го прашам да помножи два троцифрени броја, колку време ќе му треба? Многу. Ако после тоа некој друг го прашам да ги помножи истите три цифрени броја, дали ќе му треба многу време? Не, ќе го знае резултатот.
И тоа е еден огромен бенефит на користењето на чисти функции. Ако за одредени параметри имаме одредена вредност, и втор пат да ја повикаме, и петти, и лјадоти пат, и утре да ја повикаме, за три години, секој пат ќе ни даде ист резултат. Тоа значи дека имаме тестабилност автоматска. Знаеме дека за овие параметри ќе биде оваа вредност. Дали тие параметри ќе бидат едноставни бројки? Или некои ужасно комплицирани стор параметри и сервис параметри и шо све не, ирелевантно е. За тия вредност на параметрите, резултатот треба да биде тој. И тоа е се. И знаеме дека таа функција ќе нема странични ефекти. Пошто ако има странични ефекти, нема да е пјур. И тоа значи дека можеме да искористиме финта како мемоизација, ако стално ја викаме некоја функција со истите параметри, дали мора да ја извршиме? Не. Тие се вредтаја, тој е резултатот. И од прилика, толку е презентацијата. Арно, ама. Сека доаѓа делот каде шо малце да пробаме да кодираме. Значи, сценарио, ние правиме некој лајбрари, кој ќе го користи некој друг девелопер, што работи за некоја фирма пилјара, да кажеме. И прва ствар што требало да направиме е да направиме некоја ад функција, што може да собере два броја за да му изваде сметка на човекот. Имаме некоја имплементација на ад функцијата, не ви ја покажувам која е, предпоставете. Само да најдам правилното. И тоа значи, ние можеме овоа да го направиме. Секундица да си најдам во кој фолдер ми беше ова. Да, за тие што не знаат, ова е куцнав LS во Windows и ми даде резултат. Еве го е лесот. Значи, best things less than sliced bread, Windows Terminal со PowerShell. Ако добро сум го подесил, NPM Start би требало да е доволно. Да, се изврши и ни даде резултат. Повикавме ад функцијата со параметри 2 и 3 и ни врати 5. So far so good. Знаеме JavaScript. Ама сега имаме повеќе артикли. Со различни цени. И газдата ќе ни рече, слушај, овие ни се цените што ги купуваме, сакам на секоја од овие да му додадиш по два, и тоа ќе биде цената по кој што ќе предаваме, пошто два денара не е маржа. Кои ќе бидат новите цени? Много е лесно да се пресмета. На А ќе му додадиме два, па на Б ќе му додадиме два, па на С ќе му додадиме два. Така? Ако нешто грешам, кажете. И еве ги, цените продажни ќе бидат 5, 6 и 7. Тоа значи дека клиентскиот девелопер сега ќе треба секој пат кога ќе добие нешто да додава со 2. Не можеме некако ние да му помогнеме како автори на лајбрарито? Секако дека можеме, ќе му додадеме функција додади со 2. Како ќе биде оваа функција? Колку параметри ќе приме за почеток? Само еден. Цената на што треба да направим. И кое ќе биде телото? Мислам, тривијално е да речеме return price plus 2. Тоа е досадно. Секако дека ќе повикаме нашата add функција со параметар 2 и price. Така?
И сега, нашиот корисник, место секој пат да го кажува овој 2, која му е него константа, ќе го повикува нашата функција. Со А. И секако треба да импортираме. Значи, едноставно ја повикува нашата функција, helper што сме му дале, со неговата цена. А, Б и Ц ние не ги знаеме. А дали он не знае двојката? Дали он знае дека двојката е константа? Не. Едноставно функцијата се викаа 2. Ако сакаме да се зголеме маржата на, на нешто повеќе, можеме слободно тука да ставаме 7 и сега ќе добиеме други вредности. И ова е веќе еден аспект. Значи, ние повикавме нешто, оно не повика некоја друга функција за нас. Сето е убаво, сето е арно. Ама сега газдата се јавува и вика, сакам да имам, ја да можам маржата да си ја командам. Па шо сега за сега, маржата нас така да ни е. Во нашиот library code. Сака он да каже, маржата да биде 3. Не е проблем, ќе ти направиме нова верзија, ќе ти го деплојуваме, сега е на Amazon ставено, слободно користи се нашата функција. Викам, сега сакам да е 7. Добро, сега сакам да е 4. Веќе престанува да биде интересно. Знаеш, дали можеме ние некако да ти направиме тебе начин за ти сам да си кажеш која е маржата и како резултат да си добиеш таква функција каква што ти треба и после тој твојот дебил девелопер ќе може да си ја користи. И тука доаѓаме до првиот дел на функција која може да креира функција. Значи, ние сакаме да имаме функција која ќе ни направи нас функција за собирање, која ќе ни креира собирач. И она ќе има еден параметр. Ќе ни каже колку е маржата. И ние врз основа на таа маржа ќе треба да вратиме функција што ќе собере со тој офсет. Како? Во JavaScript тоа е релативно тривиално. Ќе вратиме функција која ќе прима колку броеви? Еден. Ќе го прима ова. Price. Ќе вратиме функција што прима цена, и не ја враќа повикувањето на функцијата add со параметар маржа. А сега веќе почна делот кај што некој од вас рекува, дечки, ова многу стрелки дојдоа. И сега ќе го направиме уште полошо. Сите овие ретрни не се непотребни, и заградите не се непотребни. Така да, еве, ќе го удриме по еден ентер на стрелките. Да, ова е суштината на функцијското програмирање. Значи, тука имаме функција, чие што вредност која ја враќа е функција. Значи, оваа функција прима како параметар еден број, а како резултат ни враќа функција која прима еден број и не го враќа првиот број собран со вториот. Така да сега, ако сакаме маржата да биде 2, ќе ја дефинираме дека е 2, ќе креираме собирач со тоа маржа. И сега тој собирач можеме да го искористиме тука. И сега што е работата што треба ние да ја направиме за да ја сменеме оваа маржа? Едноставно се го менуваме офсетот. А ова е, кој што кажав, дебилот знае ова. Значи сега ние имаме лајбрари која му додадуваме моќ. Му додадуваме моќ самиот клиент да си дефинира
што ќе биде и како ќе биде, не мора ние да деплојуваме на секое, не мора ние да правиме на секое. Успеавме да креираме функција која што генерира функција. Така да, ова е отприлика еден од најкомплицираните начини да собереме два броја. Ама успеавме, значи, на клиентот да му дозволиме да се генерира какви што сака функции за собирање. И секако ова не мора да значи дека може да мора да е собирање. Ова може да е функција која пише во база, функција која пресметува некои комплицирани пресметки, функција која користи трети сервиси кои се асинхрони и што све не. Овој пристап е идентичен и за тие случаеви. Секако дека не, ако го користите за собирање, онда, како да ви кажем, тоа е малце овркл. И таму кај што функцијското програмирање стварно многу ни помага и стварно многу добро работе, е кога работиме со поголем сет на еднакви податоци. Популарно наречени низи. Само да си не дам, кај ми беше... Да. А, да. И ова не го кажав, дека секако ние можеме да направиме и оваква ситуација, каде што ќе го искористиме тоа, да направиме нешто што на клиентот уствари му е непознато. Дали клиентот има пристап до оваа константа на што ни е 420? Едноставно нема. Значи, он може да искористи функција, ние можеме да му гарантираме дека работе на идентичен начин како нешто друго, ама содржи константи кои ние ги знаеме. Константа од типот на API-ки. Значи, можеме да експонираме, он сам да ја користи функцијата за тоа што он сака да ја користи, ама API-кито ќе доаѓа како? Магично. Нека не ти е тебе гајле од каде ќе дојде, како ќе дојде, дали е закуцан, каде е закуцан, што се користи. Клиентот ќе гледа се само, јас ќе ја повикам Mystery Adder функцијата и она ќе го направи тоа што треба да го направи. Како ќе го направи? Наш проблем. И само дури сме тука, да кажам уште една битна ствар околу pure функциите. Пошто pure функциите зависи резултатот, само од резултат, од параметрите. Тоа значи дека ние сме слободни да аменуваме имплементацијата на ад функцијата колку сакаме. Ако утре видиме дека имплементацијата на ад функцијата ни е не перформантна како што треба, мислам, не ли ова наједноставен начин да се соберат два броја? Не? Океј, онда ќе можеме да го смениме тоа. И пошто можеме едноставно да напишеме јунит тестови, пошто пак, функцијата зависи од само од параметрите. Ако имаме јунит тестови за одредени параметри, дали се добива одреден резултат? Ако ја сменаме функцијата со поперформантна, подобра, која има додатни можности, шо све не, а јунит тестовите поминуват, we're done. Не мора да правиме додатни керефеки, дали да се плашеме дали и сега расипав нешто што не знам дали постое. Не, не знам кој све ја повикува оваат функција. Имам тестови за неа, кои се едноставни. Знам дека оваа функција функционира, ако ја сменам со друга функција која го работи истото за истите тестови и ги дава истите резултати, шо ми е гајле? Ти не се секирај. Ја знам дека оваа функција работи. Некои би рекле дека ова е поедноставна имплементација. И секако, пошо е JavaScript, ова не треба, така да можеме... Не, точка запирката ќе се најде. Ама, ева, сега имаме во поедноставна форма. Значи, можеме да рефакторираме функцијата без да се плашиме дека на некој некаде ќе му расипеме нешто. Најзе. Имаме сега некој друг клиент, што има некои бројки, и ни вика, супер ми се бројките, ај направи ми ги да се дупли. Добро, не е проблем.
Е, че направим една функция. Не ли функцийско програмиране, що да правим функция, че направим. Отдавна, че да ми е ова, пошо ова трябва да е лето, ова трябва да е конст. Шо му смета, жити се тук. TypeScript-ът нещо се жаля, не ми е ясно защо. Како и да е. Значи имаме функция make squares. Е, дали ви е ясно, що прави оваа функция? Го взема елемент от еден по еден, го множа сам по себе, го става в резултатот и после тоа имаме нещо. А ако не че да работи, че го дебагираме, ако работи... А, не. Ева го. N, 2, 3, 4, 5, 6, ми ги извади квадратите. Сето е арно, сето е убаво. Кога не би ни мале клиенти, шо че речете, не сакав квадрати, сакав дупла да ми ги направиш. Окей, копи, пейст, мик, дублс, елемент, плюс елемент, опа. Еве ги, сега се дупла. Е, сето убава, сакам да се пута 3 плюс 1. Тук вече почнува, престанува да биде интересно, не ли? Коя е единствена разлика помежду сите овие функции? Значи, во сите овие функции имаме инициализација на резултатот, имаме for loop, имаме земање на секој елемент, имаме пресметување на некоја ствар и онда имаме ставање во резултатот и враќање на резултатот. Можеме да го направиме ова, три пати елемент, плюс еден. Очигледно е која е единствена разлика. Дори TypeScript ни помогна и ни ги обележа со црвеното јадел. Пошо нека да не свати дека станува збор за број. Не бе број. Ау, знам шо му е. Не знае шо е резултат. Ева го сега добро. Дали има по-добар начин да го правим ова? Пошо ако клиентот до сега му се деси три пати, ќе му се деси и четврти пат, и пети пат, и 170 пат. Секој пат ќе пишеме нов код? Не, секако дека не. Шо ќе направиме? Еве, да го земеме ова последното. Значи, имаме низа од броеви кои што ни ја дава. Со низата знаеме што да правиме. Овој дел не го знаеме. Овој дел е парче код. Кој е друго име за парче код? Функција. Че го избришеме од тука, че речеме, слушай, ај ти дай ми операција. Шо е операцијата? Операцијата ќе биде било која функција која прима број и враќа број. Квадратот прима број, враќа број. Дупла прима број, враќа број. 3n плюс 1. Било која ствар која што ние ќе ѝ дадеме еден број, она ќе ни врате друг. Значи тоа ќе биде нешто што ќе прима number, а ќе враќа number. Генерици и такви работи да игнорираме за сега. И шо ќе треба да направиме тука? Ќе треба само да повикаме, пошо operation е функција. Со кој параметр ќе повикаме? Елемент.
Значи, со ова, што би направиле? Можеме, значи, да земеме таа наша низа и некоја операција. Која операција? Гајлење. Било која. Че го ставиме клиентот да си каже која е операцијата. Дали сака дубла, дали сака квадрат, дали сака... Нека се забавља. И сега наеднаш, место да имаме функција make squares и да ја повикаме make squares. Да? Едноставно можеме да речеме, слушай, ај че ти ја повикам функцијата apply operation. А ти тука кажи ми за секој елемент што треба јас да вратам. Сакам да вратиш елемент пута елемент. Make squares не ни треба. Make doubles. Елемент плюс елемент. 3n плюс 1. Од секој елемент, 3 пати елементот плюс 1. Многу помалце копирање, многу помалце пејстање. Со тоа што ја заменивме, значи, формата. Што направиме тука? Што извадиме заедничко? На овие три функции, make squares, make doubles, make 3n plus 1, заедничко му беше форматот. Разликата беше само едно парче код. Ние тоа едно парче код го прогласиме за функција и го предадиме како параметар. Значи сега тука направиме друга обратна ствар од тоа предходно со адерот. Таму и резултатот не беше функција. Тука резултатот не е обична низа. Ама оваа метода прима функција како параметар. И ако некој од вас помисли, а зошо не користам map за ова? Помисли некој тоа? Ова е во суштина више мање имплементацијата на map. Работа што сум забележал дека на многу, особено помлади колеги, не им е јасна, дека map, уствари внатре има for loop. Дали ќе биде for off loop, дали ќе биде некако, ама map има for loop. Ова е имплементација на map. Ако ова го направам како прототип метода на array, објектот ќе и да можам да го користам на таква ствар, ова ќе биде еквивалентно на map. Така да можам со овој пристап да си ја реимплементирам map. Можам да си реимплементирам филтер, можам да си реимплементирам reduce, можам да си направам било која метода која прима одредена структура на податоци и одредена функција која извршува врз елементите на тие структура. Значи, ова е многу чест случај кој го имаме во програмирањето. Дека имаме три функции, или пет, или седум, каде што ни се скоро идентични, освен едно парче код. Тоа едно парче код ви е параметар. Можете да го предадете на по-генерална функција, каде што ќе може да се изваде како параметар и да се аплајува, како што тука ја аплајуваме операцијата. За домашно ќе ви дадам филтр да си го реимплементирате. Да. И, to complicate matters a little bit. А шо ако ја немаме сорсот? Пошто забележете дека за сите овие да ги извршиме, концептот да квадрираме низа е јасен. Ама шо, и со сите овие ни требаше низата. А шо ќе беше ако немаме низата, после ќе ни ја дадат, а сакаме да го и да имаме функцијата што знае да квадрира низа. А ние имаме обичната функција. Ова. За n, врати ми го n пута n. И сакаме од ова да направиме нова функција, која што ќе може да биде да се аплицира на некоја низа. Не знаеме на која. Со помош на оваа apply operation. Дали тоа можеме да го направиме? Ништо полесно. Ајде ќе го крстеме apply to array. Што би примало тоа? Значи, тоа би примало само операција, која би била функција што од еден number враќа друг. И онда
че може да ја повика apply operation. Че ни врати функција која ќе го приме низата. Sorry. И што ми направило? Па може сега во овој момент ќе имаме низата и ќе имаме операцијата. Арей. Или опет, ако ги избришеме сите овие, е тука доаѓа делот кај шо она го викат комбинација со чистота, со јасноста на абстрактната математика. Значи, овоа чудо има една, две, три стрелки. Тумач стрелки. Ама, шо можеме да направиме? Мејк сквер се ведоме предходно како беше цела функција со цело тело со што работеше некои ствари. Сега мејк сквер можеме да си ја креираме. Apply to array square. И со ова правиме од една функција правиме друга функција. Square, дали можеме да ја пуштаме врз цела низа? Не. Не прима низа, прима број. Можеме да го повикаме ово. Ама, сега можеме да го повикаме ово. И да видиме што ќе се случи. Моментално нешто се преврти, да. Пошо го користам TypeScript во strict mode. Ау. N е number. Каде сум заборавил? Стрелка. Да. Да, и тука му треба. Еве го сега. Значи, кој шо направи корисникот? Повикаме квадрат од 4, тоа е 16, ја направиме make squares функцијата. Значи, не ја напишавме make squares функцијата. И оваа функција е идентична со таа што ние предходно ја напишавме. Каде што експлицитно викавме земи ги еден по еден бројките и секој помножи го сам со себе си. Овој пат ја земавме square функцијата, која не опишува како да направиме нешто на еден елемент и со помош на неа кринавме друга функција која тоа го аплицира на цела низа. И го повикавме. И што е чудно работе. Тоа е тоа што сакам да ви го покажам. Значи, сега во овој случај имавме функција. Apply to array е функција која прима функција како параметар и како резултат повторно ни враќа функција. И сето тоа можеме да го користиме и можеме да го употребуваме. Ова е веќе нешто што има очигледна употребна вредност. Имате вакви случаеви во вашиот кодбейс. И јас имам. Каде што можеме да искористиме нешто што е концептуално. А од друга страна, сепак, која ќе видиме apply to array функцијата, е тотално абстрактна, пошо е малце абстрактна. Ама на крајот врти, врти, врти и се сведува пак на for loop. Значи, ово е малце менување на начинот на кој што размислуваме. Да можеме ние одредено парче код да замислиме дали ова може да не ми биде параметар. Дали ова парче код јас можам да го извадам од тука и да го пратам на друго место.
И ако праќаме функции, у ствари можеме да праќаме одредени парчиња код. И само за крај. Ева, например, некоја семисинтетички пристап, кај што имаме некои дугминја што сакаме да ги генерираме. Е, ова е функција што кога ќе ја дадеме одреден број, ќе може да ни генерира event handler. И со помош на оваа функција, можеме да креираме 100 дугминја и на тие 100 дугминја секој да му дадеме различен event handler. Секој дугме си има собствен event handler што си знае за кое дугме е, врзано си е, си работа на одреден начин, све и свашта. А сите тие event handleri у ствари се генерирани со помош на истата функција што има повеќе од една стрелка. А ако нешто не сгрешав, да, бекенд девелопер сум, ако до сега не ви беше јасно. Да, и ово е точниот начин за дебагирање за бекенд девелопери. Border line, color line. Да. Секој од овие си има собствена функција, не една функција која се извршува за сите па прави нешто. Секој од овие си генерира собствена функција, и тие функции си се извршуваат независно. Пошто многу често на фронтен доаѓаме до таква ситуација дека имаме евенти што сме ги ставиле малце кај што треба и кај што не треба, па се извршуваат и кога треба и кога не треба. Така да повеќето fancy library имаат сами во себе внатре во нив вакви евент генератори каде што секој пат ќе ви га декларира посебна функција за посебен елемент за да не си меша. Че си кешира, че си прави маджи и такви работи. Дефинитивно нема да правам Angular за една за сесија. Ама секоја од овие си има посебна функција и секоја од нив си работе независно. Шо направиме? Се шо направиме е го сменаме начинот на кој шо пишаме, место овде да му напишаме која ти е функцијата, му викаме, слушај, еве ти ги потребните параметри, генерирај ми функција. И оно од која ќе не генерира функција, овоа е таа функција и овоа е стандарден event handler. Пошто параметарот што го добива event handlerот, секој пат е тоа, со таргет и шо све не, евентот. А ние овде немаме евентот, а ми имаме некој друг параметар, индекс плюс 1. Тој го користиме. Во принцип, тоа имав да кажам, ако имате некои коментари му абети, слободно. Прво аплауз ве молам за Веко. Чао. Да. Да повторам, се надевам дека како прво ви беше интересно и како второ ништо не научите. И за поздрав е моментот дека не пробуваше Монади да објасни за функционално програмирање, така да феноменална работа. Прашање имаме? Премалку пиво. Барам уште две пива и после можам да објаснувам за Монади. Имаме пиво, така. Здраво. Пред се, одлична презентација. Имам прашање во врска со Pure Functions, кои што ги спомна неколку пати. А ме интересираше во функциите кои што ги генерираше Make Operation, нешто така беше. Apply Operation, така. Да кажеме сега, кај што ги повика. Make Squares. Во другиот файл ги повика. Make Squares. Дали Make Squares сега е Pure Function или не е Pure Function? Дали зависи само од параметрите што ѝ се дадени? Make Squares е специфична функција. Не е проблем дека специфичната функција има специфичен код. Си има. Тој е кодот, ама тој и е кодот. Резултатот на Make Squares зависи само од параметарот што ќе го предадам. Ако и го предадам пак овој параметар, пак ќе го добијам истиот резултат. Иако истата користи for loop некаде во... Секој пат има for loop унатре. Окей, фала. Да. Тоа е една работа што имам забележано, дека луѓе кои никој пат не би искористиле nested for loop-ови, пошто му кажале на факултет дека тоа е лошо, ќе искористат nested map-ови без проблем. Ова заслужува аплауз, дефинитивно.
Следно прашање? Здраво, Веко. Јас имам прашање едно за клозури. Значи, на кој... На кој принцип би ги скористиме со воа што го што го покажавте? Па еве го, Мейкадер користи ефективно клоужер. Пошто овоа 420, тоа е тоа што го спомнав јас, невидливи параметри. Значи, тука го имаме 420, го имаме прајсот. На крајот на крајевите, ние која повикуваме резултатот на Мейкадер, никаде не го кажуваме офсетот. Мейкадер веќе си го има офсетот внатре во него. Или на малце покомплициран начин, apply to array, целата оваа операција си ја интернализира, си ја става внатре во себе. И клиентот кога ни е специфициран, не ја кажува операцијата. Таа операцијата него му е тајна. Во принцип, ништо не не спречува дека, замислите дека оваа дефиниција и оваа дефиниција се во тотално независни файлови, што ги прават тотално независни луѓе. Значи, имплементацијата на Square и имплементацијата на Make Squares се независни, во Make Squares е Squares искористена внатре во Closure. Така да, која ќе ја повикаме оваа функција, дали ќе се повика Squares, Square функцијата? Да, за секој елемент ќе се повика. Дали тоа експлицитно се гледа некаде? Не, тоа е скриено, тоа е затворено во самата Make Squares функција. Тоа е Closure-от внатре. Да, јасно. Уште некој прашање? Еј, немојте се тешки. Ќе бидам краток, презентацијата беше добра, но прашањето ми е, бидејќи барем за фронтен inherent latent stateful, прашањето ми е дали во некој случај, например, имаме array кој што многу често се чита од него, а поточно не се чита од него, него се чита од одреден, малце променет array, малце мапиран, малце форматиран, дали континуарен пристап е замена на меморија за процесори. И дали може ова да утича помногу, дали би било на пример ситуација кога што имаш арей кој што одредена форматирана верзија на тој арей се учитува многу често и ја користиме со овој пристап, кај ја треба се прочита, ја правиме со map или со филтер или со било што. Дали трейдофот е меморија за процесинг пауер? И дали има некогаш повеќе смисла само да има некој сайд ефект да е зачува на страна и континуирано се учитува таму? Тоа ми е прашањето. Тотално зависи. Во принцип, функцијското програмирање не е од вчера. Измислено е во 50-ти години, да не речам, пошто првите програмери биле математичари и ниф ова со стрелките им било онака добро утро. Маката било што оваков начин на работа е биден отекбавен. Ама во меѓувреме доволно се станати брзи и компјутери и све, и начини за оптимизација и компајлери и шо све не. Така да денеска има смисла да користиме nested мапови. Сте искористиле и ви работело. И сте немале пореформански проблеми. Може да има. Значи, има ситуација каде што функцијското програмирање е побрзо и поефикасно од нормалниот начин да го кажеме. Ама има многу начини кај што со функцијско програмирање ќе направиме да е нешто отекбавно, што предходно било брзо. Е сега, добрата работа е дека ако предходно било ултрабрзо и траело една милисекунда, сега сме го успориле многу и сега траја три. За подобар код. Така да на многу места тотално сум окей со нешто да трае три пати побавно, ако ми е појасно што праве. Пошто да сме си искрени, да, во лајбрари дојдеме до некои чупови кодови што многу стрелки и такви работи. Ама во овој дел на клиентот се му беше јасно. Е, он едноставно си каже, направи ми го овоа и се направи. Ако е доволно брзо, немам проблеми. Да, кога правам перформанс мониторинг, имам првите три правила на перформанс мониторинг, се мери, мери, мери. Measure, measure, measure. Така да, зависи од случајот. Перформансот е многу комплицирана и многу заплеткана тема, може нека ќе држиме презентација за тоа, ама не постоја генерален одговор. Тоа што тебе ќе би ти биде побрзо, може на друг да му е побавно.
Така да, не знам. Океј. Okay. Уште едно прашање пред да го извлекуваме билетот. Фала, сакам да кажам дека многу беше интересна презентацијата. Фала. И еве јас како што сум навикнат на императивно и објектно програмирање, како можам да го навикнам мозокот да ни размислува функциски за да можам функциското програмирање да го внесам во секојдневието. Тоа е разликата е тоа. Functions are first class citizens. Затоа и толку време го тупев на тој дел. Функциите се вредности. А функција не е ништо друго, освен име што му го даваме на одредено парче код. Тоа, тука е звездичката, тука е тој бит што треба да си го флипуваме, за да можеме да сватеме што е уствари сршта на функцијското програмирање. Дека функцијата, дека кодот е податок. Ако го третираме кодот како податок, онда ни е многу јасно дека да, тоа парче код може да не биде параметар, дека тоа парче код може да не биде return value. Во принцип, секаде каде што можеме да ставиме тројка, можеме да ставиме и парче код. Тука е разликата, пошто кодот што го пишев јас, сега во главно беше тотално императивен. For loop-ови и слично. Само што со помош на некои трикови магија, успеаме да направиме функции што враќат функции, што примат функции и враќат функции. Заради тоа баш тоа, успеаме да екстрахираме парче код и да речеме, слушай, ти ќе бидиш параметар. Или ти ќе бидиш вредност која враќаме. Тоа треба да си го интернализираме и после тоа, малце по малце, не постоја да кажеме, од утре сум функционален програмер и веќе не работам. Не. Императивниот пристап функционира, објектно ориентираниот пристап функционира, треба да ги знаеме и треба, тоа се алатки кои треба да ги користиме по крај функцијскиот пристап, што исто така алатка што треба да користиме. Не постои точно или погрешно. Фала ви многу.